Делчевските земјоделци сѐ уште чекаат обештетување од поплавите од февруари лани, кога Брегалница поплави и уништи земјоделски површини од околу 40 хектари. Најголемиот сточар во Делчево, Богдановски, чека обештетување од 13.000 евра и за поплавите од 2013-та, но и од 2015-та. Од поплавите 2013 година ми направија штета преку 5000 евра. 2000 бали јонџе, сено, слама, сточен грашок 1 хектар, улјена репица 1 хектар. Значи, ниту еден денар од 2013. Од 2015 година преку 8000 евра. Луцерка, два шлепера купени, 3000 евра беа. Детелина моја си лично, околу 500 бали. 1000 бали сено, околу 500-600 бали од тава, тоа е второ косење на трева. Вкупните штети во Делчево од поплавите на земјоделските површини и уништената инфраструктура е пресметана со 23 милиони денари. Досега се исплатени штети само на лицата кои што се оштетени од елементарната непогода поплава од областа на домувањето. Во завршна процедура, како што сум известен од Бирото за судски вештачења, се и штетите на физичките лица, останатите физички лица од областа на земјоделието, правните лица од областа на земјоделието и, како што самите рековте, на објектите од инфраструктурен карактер. Маката на земјоделците од Пијанец ја продлабочи и мразот во април, кој го уништи родото од 80 до 100 проценти кај сливите, вишните и оревите, предизвикувајќи штети од 1 милион евра. По објавениот повик за пријавување на штети од страна на градоначалниците на споменатите општини, оштетените физички и правни лица поднесоа вкупно 640 барања за извршување на процена на штети од елементарната непогода, ниски температури, односно мраз. Елаборатот ќе биде доставен до надлежните институции, но кој ќе ги даде парите и кога, не се знае. Инаку во моментов од областа на оштетената инфраструктура од поплавите се работи на санација на искривениот мост кај Тработивиште кој води за Разловци. Санацијата на мостот чини 10 милиони денари, средства обезбедени од UNDP, а ќе се рехабилитираат темелите и комплетно ќе се реконструира горниот дел од мостот, кој ќе добие нов асфалт и нова ограда, а ќе се направи нова каскада пред мостот.